Во едно мало македонско село живееше момче по име Силјан. Силјан беше тивко и љубопитно дете, со големи соништа. Тој често застануваше и гледаше кон небото. Најмногу сакаше да ги гледа штрковите како летаат. Во срцето сонуваше и тој еден ден да полета. Едно утро, Силјан излезе да прошета покрај реката. Водата течеше тивко и се беше мирно. Небото беше сино, а сонцето топло. Одеднаш пред него слета голем бел штрк. Силјан почувствува дека се случува нешто волшебно. Воздухот околу него почна нежно да светка. Силјан се почувствува лесен како пердув. Рацете му станаа крилја, а срцето му затрепери. Полека Силјан се претвори во штрк. Со првото мафтање тој полета високо. Под него остана селото, се помало и помало. Силјан леташе над зелени полиња. Леташе над реки што светкаа на сонцето. Леташе над шуми и далечни планини. Се чувствуваше слободен и среќен. Ветерот нежно му ги носеше мислите. Светот изгледаше голем и прекрасен. Но во срцето се појави тивка топлина. Силјан почна да мисли на својот дом. Се сети на селото и мирот таму. Почувствува дека сака да се врати назад. Полека го сврте летот кон познатите планини. Сонцето почна да заоѓа зад ридовите. Небото се обои во топли бои. Оддалеку Силјан го виде своето село. Срцето му се исполни со радост. Тој слета тивко покрај истата река. Волшебството полека почна да исчезнува. Силјан повторно стана момче. Стоеше мирно, но беше променет. Се чувствува посмирен и помудар. Разбра дека патувањето е убаво, но дека домот е најважен. Следниот ден повторно ги гледаше штрковите. Овој пат со тивка усмевка. Знаеше дека светот е голем. Знаеше дека соништата се важни, но знаеше и каде припада. Селото беше полно со мир и светлина. Штрковите летаа високо над него. Силјан погледна кон небото уште еднаш. Во срцето почувствува спокој. Научи дека секое патување носи лекција, а дека домот секогаш не чува. Месечинко, толку си светла и убава. Сега може мирно да заспијам.